Техники за филтрирање и анонимизација на податочни сетови. Податоците во својата сирова форма не секогаш се применливи за употреба во изработката на еден производ или услуга. На дадена платформа за отворени податоци и во дадено множество од податоци или податочен сет, крајниот корисник не секогаш го употребува целиот податочен сет, а одредени податоци може да бидат и мощно чувствителни, при што се јавува потреба истите да се направат анонимни. Од тука се јавува потребата за филтрирање на податоците. Покрај важноста за градење добра структура на податочниот сет, треба да се напомене и значењето на квалитетот на податоците кои се во податочниот сет како записи. Постојат повеќе чести грешки во податоците кои може да се најдат во еден податочен сет. Погрешни формати на дати. Во еден ист податочен сет може да бидат напишани датите на неконзистентен начин. Например, на едно место може да биде напишано 22 септември 2019 година, 22.09.2019, 22/09/2019 и така натаму. Исто така, може да бидат внесени и датите во американски стандард, каде прво е месецот, а потоа денот. 09/22/2019. Треба форматот на датите да е ист во сите полиња, за да може да се користат унифицирано. Неунифициран внес на текстуален податок. Лицата кои внесуваат податоци може различно да внесат исти податоци, како, например, да употребуваат кратенки на зборови, големи и мали букви, да додаваат дополнителен простор меѓу зборовите и слично. Двојни записи. Може да се внесе двоен запис доколку истите податоци се внесат повеќе од еднаш. Двојните записи често се случуваат при внес на податоци од повеќе корисници. Непотребни податоци. Непотребни податоци се оние податоци кои не се релевантни за податочниот сет. Најчест пример кој представува грешка од овој тип и општо за структурите на податочни сетови се записи за вкупен збир, кои всушност представуваат калкулирање на податоците од податочниот сет и не се во природата на отворените податоци. Представување на нумерички вредности. Нумеричките вредности може да се прикажат во различни формати, како на пример користењето на точките и запирките за представување на илјадниците и децималите на одреден број, како во следниот пример. Представување на опсег. Понекогаш податоците се изразени во опсег од минимална и максимална вредност. Например, во случајот со паркинзите има колона која се однесува на работното време и таму тоа е представено во една колона. Заради подобра автоматска компјутерска обработка, добро е да се издвојат овие вредности во две колони. Печатни грешки. Печатните грешки може да настанат при внес на податоците на ист начин како што може да настанат при пишување на текстуален документ. Најголемиот предизвик при работењето со податоци е како да се справите со овие грешки и да се прочистат податоците. Кога се работи со податоците, треба да се стекнат техники како да се прочистат податоците, земајќи ги предвид различните типови на можни грешки, кои претежно се случуваат на внес на податоците. За прочистување на податоците се користат софтверски решенија кои овозможуваат прикажување на податочниот сет во табеларен формат и едноставно управување и обработка на податоците во софтверот. Најкористен софтвер за тоа е Microsoft Excel, но во голема мера се користи бесплатниот софтвер OpenRefine. OpenRefine е софтвер од отворен код и е мокина алатка за пречистување податоци. Софтверот автоматски пронаоѓа и прикажува грешки во податочниот сет, кои може да бидат од различен тип и предлага акции кои може да се преземаат за стандардизација на податочниот сет и справување со грешките. По пречистувањето на податочните сетови може да се направи многу поефикасно филтрирање на податоците. Филтрирањето на податоци значи отстранување на записи од податочниот сет кои не се релевантни за корисникот и неговите потреби. Тоа може да биде, например, отстранување на колона за контакт информации од листа на културни објекти или пак отстранување на записи кои се постари од одредена дата и така натаму. Филтрирањето на податоци може да биде едноставно преку користење на Microsoft Excel или OpenRefine. Анонимизација на податочни сетови.
од страна на државните институции кои објавуваат податочни сетови. Филтрирањето на податочните сетови може да се користи заради анонимизација на личните податоци, бидејќи тие секако не може да се објават како отворени податоци. При анонимизацијата на личните податоци треба да се тргне од законската рамка за заштита на личните податоци, кои точно го дефинираат опсегот на личните податоци. Податоците се сметаат за анонимизирани од аспект на заштитата на личните податоци кога субјектите на лични податоци не се идентификувани, ниту може да се идентификуваат, земајќи ги во предвид сите методи кои најверојатно би ги презел контролорот на лични податоци или некое друго лице, а со цел да го идентификува субјектот на лични податоци директно или индиректно. Бидејќи со ваквиот податок потенцијално се загрозува приватноста на физичкото лице. Доколку паркингот во теорија е во близина на здравствена установа или центар за лечење од одредена зависност, постои ризик идентитетот на посетители да биде загрозен на начин на кој би се загрозила приватноста и безбедноста на лицата. Најпредставителен пример за анонимизација и заматувањето на лицата на луѓето и регистрациите на автомобилите кои биле затечени од автомобилот на Google, кој ги снимал улиците за изработка на апликацијата за мапи. Треба уште на почеток да се утврди дали податоците кои треба да бидат јавно достапни содржат лични податоци. Во тој случај, потребно е да се направи проценка на влијанието врз заштитата на личните податоци. Воедно, откако податоците се анонимизирани, неопходно е да се процени ризикот да настане повторна идентификација на физичките лица. При тоа, треба да се има предвид природата на податоците и нивната чувствителност, средината каде се објавуваат и кој ќе ги употребува, колку субјекти на лични податоци се опфатени, каква штета може да настане за субјектите на личните податоци, дали објавените анонимизирани податоци може да се поврзат со јавно достапни информации или податоци со кои располагаат други лица или организации за да настане реидентификација. При анонимизацијата, најпрвин треба да се отстранат директните и индиректните идентификатори, преку кои може да се направи идентификација на одредено лице. Понатаму, може да се користат повеќе техники за анонимизација како што се рандомизација. Вредностите во податочниот сет се изменуваат подеднакво со цел да се измени нивната точност и избегне поврзувањето со одредено лице. Пермутација. Техника на прераспоредување на вредностите на атрибутите во една табела на начин што вештачки се поврзува со други субјекти на лични податоци, а се задржува еднаква дистрибуција на секој атрибут во податочниот сет. Генерализација. Се генерализира, изменува вредноста на атрибутите кои се поврзуваат со субјектите на лични податоци на начин што влијае на големината и степенот на вредноста. Например, се наведува регион наместо градот или месецот наместо одредена седмица, со цел да се оневозможи поединецот да биде издвоен. Анонимизацијата речиси секогаш се употребува при изработка на емпириски истражувања во природно-општествените науки, посебно доколку податоците се прибираат од пациенти и клиенти. Така, например, доколку во психологијата се прави квантитативно истражување на тема депресија, податоците неминовно се прибираат од физички лица кои живеат во одредена локација или пак престојуваат во одредени здравствени институции. При прибирање на податоците на учесниците или испитаниците, во согласно со етичкиот кодекс и професионалните стандарди, им се посочува дека нивното учество во истражувањето е анонимно. Така, например, иако лицата приложат лични податоци, како например име и презиме, истите се ставаат во така наречена кодна книга. Во кодната книга, која е тајна и не е јавно достапна, се прави рандомизација, со тоа што имињата и презимињата на лицата се заменуваат со алфанумерички шифри или, во некои случаи, со псевдоними, кои не може да се поврзат со физичкото лице кое ги дава одговорите. При изработката на податочниот сет, дополнително се внимава да не се откријат дополнителните детали за учесниците, со тоа што адресите или институциите се предмет на генерализација. Така, например, наместо да се наведе дека одреден сет одговори е добиен од интервју или тестирање на пациент кој престојува во психијатриска болница, се наведува дека испитаникот е од Скопје.
Крајната цел е одговорите на испитаниците да не може да се поврзат со нивниот идентитет, бидејќи емпириските истражувања подразбираат прибирање на податоци кои во својата суштина се отворени. Така, доколку друг истражувач сака да ги провери презентираните наоди, има право да го побара податочниот сет од својот колега или колешка со цел да изврши ретестирање или споредба на новоприбраните податоци со веќе постоечките. Од тука, анонимизацијата е една од клучните компоненти за сите форми на отворените податоци.